Денеска на стадионот Никола Мантов во Кочани Осогово го одигра вториот контролен натпревар во рамките на подготовките за пролетниот дел од првенството. Противник на жолто-сините им беше екипата на Тиверија од Струмица, која есента во првенствениот натпревар го победи кочанскиот третолигаш. Во изразито доминантна игра, Осогово победи со резултат 4:1, полувреме 1:0. Головите за домаќинот ги постигнаа Филип Георгиев, Аксентиев, Андре Тасов и Тоше Манов, а за гостите Александар Георгиев. Осогово одигра мощне добар натпревар во кој тренерот Јовановски им даде шанса на сите расположливи фудбалери. Притоа во 90-те минути беа испробани неколку варијанти во одбраната, средниот ред и во нападот, со цел да се види како ќе се вклопат засилувањата, но и младите фудбалери кои сериозно чукаат на вратата на првиот тим. Очигледно е дека конкуренцијата за секое место во екипата ќе биде голема, а тоа е предуслов за добри игри и резултати. Освен тоа, кочанскиот третолигаш ќе има силна клупа, што е битно во ситуации на повреди и суспензии поради жолти и црвени картони. Во недела Осогово ќе го одигра првиот контролен натпревар на гостински терен против екипата на Плачковица во Радовиш. Раководството на клубот бара противник за наредната среда, за кога постои голема веројатност дека ќе се договори средба со Вардар од Неготино.